се свести народот, ќе има. Ако не се свести, како ше има филм, а последниот американец ќе биде и последниот македонец. А има дали и филм. Дали верувате дека ќе има избори сега на 11? Па би требало да има. После сите работи, ја мислам, се сомневам, ја, лично. Да, да. Ја мислам дека сигурно ќе има. Мислам дека ќе има. Ќе има затоа што меѓународната заедница е умешана и бара да има избор. Ами и може да има, може и да не. Неутрално. Може во секое време да некој каже дека е пропус, не е направено тоа, не е направено ова и да не. А сметате ли дека треба да има? Треба да има.